Мала, мала, мала група педери, овде кон Богдани. Мала, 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 мала ми е да. Собата е мала, ама тука нема. И шо направив ја? Отидов во армија. Во армија е супер, све мужи, тоа сите униформи исто. Е, а и пошто ја многу сакам да работам со мужи униформи, нели, многу брзо напредував и набрзо станав ајутант на еден наш познат македонски генерал. И мојата прва голема задача беше НАТО самитот во Букурешт. Идеме таму во Букурешт, тоа генералската сала, влегувам внатре, све генерали околу тебе. И ми доаѓа еден така височок плав со плави брчиња, ми пружа рука и ми се представува и вика: „Удо Педерсен, Денмарк.“ Ја викам: „Леле, Удо, шо убаво име имаш.“ А он онака се разгали на тоа, се подмоча на комплиментот и вика: „Ние вас ве сакаме во НАТО, вие треба да ни влезите, само прво треба тепате Iraqi people.“ Викам: „Ако треба, ќе тепаме и марсовци, само да ми влеземе.“ Ја така, овој, очијукам со овој Педерсен генералов, и у тој момент у муабетов ни упаѓа овој грчкиов генерал Мрсимудис, уништувач на забави еден, и му вика на овој генералов, му вика: „Όχι, όχι, my friend Pedersen, όχι, фиром not in НАТО, όχι.“ „Шо бе,“ му викам, „όχι, όχι, да те изгори, свињо дебела.“ И на тоа овој многу се изнервира и почна да вика: „Όχι, όχι, фиром in НАТО, Скопјано малака, όχι, America is not leader today, today leader is Greece, ние Греко стави на Скопјано вето, фиром not in НАТО.“ Е, викам, ако вие Греко турист на Скопјано вето, тогаш да даде Господ, овој, ни за гриз да немате. И тогаш му фрлив клетва, и он не знаеше дека клетва фрлена од педер брзо фаќа, и така и беше. Така и беше. Они нас ни ставија вето и сега ни за гриз немаат. Ама мене многу ме зачуде, зошто на тој генералот Мрсимудис цело време многу имаше поддршка и добиваше помош од овој францускиов генерал Турими Салама. Мислам, зошто овој го поддржуваше ако се земе во предвид дека францускиот и македонскиот јазик се исти? Еве, на пример, Французите за двор викаат la cour, а ние викаме кур ми е, двор ми е. Ама, тоа што бевме на самит, не значи дека останавме сами. Оној, покрај оној генералот Педерсен, со нас беше и овој турскиов генерал со босанско потекло Ашим Суџуклија. Е, он пред да стане генерал работел во босански геј хотлајн. Еднаш кога бев во неговата соба хотелска, он мене ми демонстрираше како го правел тоа. Дрпај ме, засу. Мази ме рука. То ми ради. Опколи ми муда уснама. Уđi u me ko u životinju. Torpediraj mi guzicu. Dve dvojčice, tri trojčice, pet, pet, osam. Uh, al sam se popalio. Baš sam se popalio. Е, на пример, тој генералот Суџуклија, Ашим, беше многу романтичен тип. Еднаш така јадевме гравче и после тоа седнавме во када со топла вода и не знам како се случи, јас прднав, а замислете, он се наведна да ми ги љуби меурчињата. Ама ја мислам дека дури и да станев маршал, тоа ќе беше џабе што се однесува до татко ми. Мислам, он у меѓувреме го сменил мислењето и пак не сакаше да ме пушти дома, вика: „Абе, ајде, ова денес не е војска, бе, ова е све педерана, бе. Денес вистинските мужи ти се у политика.“ Ја шо направи, викам, ако си у политика, добро, тато, тогаш одам у политика. Арно, ама не знаев на која страна да тргнам, дали на лева, дали на десна. И станувам така еден ден, застанувам гол пред огледало и почнав. Прво со лева, па со десна, па со лева, па со десна, па со лева, за да видам дали поише припаѓам на левицата или на десницата. Али ја пак не можев да се одлучам, затоа што со двете раце добро ми идеше. Најпосле мислам, нели политиката е курва, ја педер, нема да се разбираме. А башка разбрав дека у политикава меѓу нашиве политичари има многу хомофоби. И сватив дека нивната хомофобија е многу тесно поврзана со патриотизмот. Еве, на пример, кога на еден наш политичар хомофоб му рекоа дека некој рекол дека во Македонија има многу педери, рикнал: „Кој е бе тој што рекол така, да го ебам у гс?“ Е, како бе хомофоб, да го ебам у гс? Сеа не иде тоа. Иако да ви кажам дека многу